почитувани медиуми, ви благодариме денеска тука што сте заедно со нас, да ви известиме за престојните настани кои ги имаме во нашава општина. Градот Куманово со голема чест и задоволство ја најавува својата улога како еден од двата македонски града, домаќини на Европскиот младински фестивал Скопје 25-та година. Најголемиот мултикултурен и мултиспортски настан кој некогаш е одржан од осамостојувањето на Република Македонија. Со почеток од 20-ти официјално до 26-ти јуни, јули, пардон, Македонија заедно со Скопје и Осиек од Хрватска, заедно со Куманово ќе угостојат над 4000 спортисти од повеќе од 50 европски држави. Во општина Куманово ќе имаме околу 590 спортисти од повеќе од 48 држави, кои ќе се натпреваруваат во 15 дисциплини. Во Куманово ќе се натпреваруваат во женска и машка кошарка, монтан бајк, хронометар трка и друмска трка. Куманово ќе биде град домаќин на трките, како што ги кажавме, и како што може сами да видите, градските капацитети ги направивме апгрејд и ги, да не кажеме, усовршивме да бидеме добри домаќини на оваа трка, на оваа манифестација. Денеска ве информираме дека изминатите неколку месеци Општина Куманово вложи значајни напори во подготовка, вклучувајќи техничко уредување на сите спортски објекти, обука на преку 500 волонтери, обезбедување логистика, капацитети за непречено и безбедно одржување на натпреварите во Општина Куманово. Куманово исто така ќе биде и центар на најголемиот волонтерски ангажман во историјата на нашиот град, каде што младите активно ќе се вклучат за промоција на нашиот град и одржување на сите спортски манифестации. Со гордост може да кажам дека сме целосно подготвени да ги пречекаме младите спортисти и сите репрезентации заедно со нивните тимови. Нашите сали сами може да увидите дека се со највисоки стандарди, каде што тимот, ќе го потенцирам директорот Андреј, неуморно работеше веќе неколку месеци за да обезбедат одлични услови за натпреварите. Овој настан е историски за градот Куманово и верувам дека ќе остави траен белег во спортската традиција на нашиот град. Исто така, Куманово се надеваме дека ќе биде совршен домаќин и ќе се покаже не само во спортот, туку и со својата спортска богата историја, исто така со нашиот потенцијал и културните вредности на нашиот град, бидејќи сами знаете дека Куманово беше Европски град на спортот во 2019 година. Би сакале да напоменеме дека натпреварите кои ќе се одржуваат во нашиот град ќе почнат на 22-ри со трката хронометар, која ќе се одржи со почеток во 10 часот. Потоа следува монтен бајк трката, која ќе биде на Студена вода, довршане во почеток во 10 часот, каде што исто така ќе имаме многу држави кои ќе натпреваруваат, преку 30 држави се таму. Потоа друмската трка на 24-ти, почнувајќи од центарот од нашиот град до Пелинци назад, исто во почеток во 10 часот, и кошаркарските натпревари со почеток на 21-ви, првата утакмица, првиот натпревар ќе биде Германија Финска во Економското училиште со почеток во 11:30, а машките кошаркарски репрезентации ќе бидат Латвија Француска во 11:30. Нашата репрезентација Македонија ќе настапи женската репрезентација со почеток во 16 часот, додека машката репрезентација ќе настапи во 18 часот и 15 минути. Со нас се нашите колеги од Олимпискиот комитет. Доколку имате некои прашања, ви стоиме на располагање да ви одговориме. Ви благодарам. Воедно, се извинувам, воедно ги повикуваме сите наши сограѓани да присуствуваат, бидејќи сите натпревари се од слободен карактер, така да нема да имаме влезници. Сакаме да покажеме дека Куманово е град кој секогаш излегува во пресрет на нашите навивачи, на нашите граѓани и на сите наши ентузијасти, да покажеме дека Куманово може, знае и сами ќе увидите дека ќе бидеме, да не бидам толку многу објективен или субјективен, ќе бидеме одлични домаќини. Затоа ги повикуваме сите наши граѓани да дојдат и да присуствуваат на овие натпревари. Ви благодарам.